Една прошетка до струмичките манастири може многу да ви открие, како на пример причината зошто се голи ридовите на Еленица. Одговорот ви е пред очи. Среде бел ден тука се пренесуваат нелегално исечени дрва. Каде ги носите дрвата? Негде за дом носим. А знаете ли оте е нелегално? И ова пустошење на природата го гледа местното население. Натоварени магарења, коњи, запрежни коли, ова е секојдневна слика во селата Велјуса, Водоча и Баница. Граѓаните реагираат, но надлежните не можат да се справат со нелегалната сеча во овој дел од градот. Жителите на Велјуса ги бројат до врв натоварените возила како се спуштаат од планината кон селото. Револтирани се што не можат да помогнат. Велат дека дивата сеча е намалена последниве години, но и шумата е опустошена. Това ги тони, ама пред них имат коли, со мобилни, знаеш како се е модерното како е. И затова спасуват се повеќе. Ама това ги фајкат сега, гледам, нов директор. Малко турират, нема ги сега. Јас гледам тука, оти тоа е се организирано. А кај ги носат дрвата, тоа не знам. И не можам да одговорам. Има ли голема штета на овој шумски појас над вас? Штета е најголема. Ние имаме штета од малцинствата тука од Баница. Тоа е невидено нешто што не може да се сопрат. Долгогодишен проблем на кој не може да му се најде решение. Граѓаните сведочат, пријавуваат. Но со голината планина зборува дека малку се превзема за спречување на нелегалната сеча. Или барем недоволно. Денес ги контактиравме и надлежните во шумското предпријатие Беласица во Струмица. Не одговорија дали се засилени контролите и имаат ли стратегија како да се заштитат белите дробови над Струмица, особено од местното население, кое секој ден го истиснува воздухот од градите на планината Еленица.